Во организација на јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани и Литературниот клуб Копнеж денеска се одржа детскиот поетски фестивал Мајски цвет. Учествуваа 40-тина млади поети од 10 основни училишта и осум литературни клубови од Кочани, Виница, Делчево, Пехчево, Свети Николе, Радовиш, Струмица, Велес и Скопје. Учениците на фестивалот ги поздрави и воедно истиот го означи за отворен Данута Ананиева, директор на Кочанската библиотека. Првата награда ја понесе Отилија Арсенова, ученичка во шесто одделение од Основното училиште Синиша Стоилов од Зрновци. Мојата песничка се вика „Фејсбук зависник“. Па имав чувство дека истото јас го правам во мојот живот и затоа решив така да направам. Меѓу наградените беше и Венеца Парцуловска од Основното училиште Живко Брајковски од Бутел, Скопје, која доби втората награда за песната „Мојата татковина“. Прв пат учествувам, многу сум задоволна од овој фестивал. Да, ќе продолжам со да пишувам поезија. Инспирацијата, мојата татковина ми е. Македонија ми е инспирацијата. Беа доделени и награди за ментор, за училиште и библиотека, а специјална награда за помагање на фестивалот доби печатницата